Почитувани, со оглед на тоа што секојдневно ситуацијата се менува и се добиваат нови заклучоци, мерки и препораки од Министерството за здравство, и ние будно ја следиме цела ситуација како општина Кавадарци. Изминатите денови беа поставени пултови за дезинфекција на дланки на неколку позиции во централното градско подрачје. Од денес тие пултови се прошируваат и им се менува временскиот период, односно постоечките три пултови остануваат на истите локации, а поставени се дополнителни пултови во село Ватча и три дополнителни пултови во деновите среда, петок и недела на трите влезови на Зелениот пазар. Се менува и нивниот временски период, односно пултовите ќе бидат поставени од 13 до 17 часот, а во деновите кога функционира Зелениот пазар од 9 до 13. Исто така, воведовме уште една олеснителна мерка, сите изнемоштени, стари и болни лица, кои не се во можност да ги извршуваат своите секојдневни обврски, може да побараат помош во кол центарот на бесплатниот телефонски број 13 300, кој е достапен 24 часа во денот. Во текот на наредниот ден од пријавувањето на овој телефонски број, општина Кавадарци ќе им одреди еден волонтер кој ќе им помага во набавката на намирници или други потреби кои се спречени да ги набавуваат и извршуваат сами. Службите на јавното претпријатие Комуналец работат напорно во делот на одржување на хигиената во општина Кавадарци, со што сега се врши вооредно перење на речиси сите улици со дезинфициент, а акцент се става на дезинфицирање на контејнерите и кантите за отпадоци. Општина Кавадарци, заедно со полициската станица Кавадарци и општа болница, се следи целата ситуација и се врши контрола по сите мерки. Исто така, ја следиме ситуацијата и на лицата кои се наоѓаат во самоизолација, а сега ги имаме на број 78. А укажувам, тоа се лица на самоизолирани кои се дојдени од странство без симптоми никакви, меѓутоа мораат наредните 14 дена да бидат во самоизолација. Апелирам до сите жители на општина Кавадарци да ги почитуваат сите препораки и мерки кои ги добиваме секојдневно, да се грижиме заеднички за нашето здравје и да останеме дома после работното време. Во ова време останувањето дома значи еден поголем придонес не само за себе, туку и за здравјето на целото население и за нашите најблиски. Во вчерашниот ден имавме еден заеднички состанок со Дрекстермајер, не запознаа на нивните мерки кои што ги имаат преземено. Во моментот тие имаат преземено поредикативни мерки и тоа. Во делот на превозот, обемот на превоз, односно бројот на превозни средства му е зголемен за двојно. Тоа значи дека луѓето кои што го превезуваат сега седат на едно седиште, до другото седиште е слободно, изолацијата се тука на некој начин зголемена. При самиот превоз има дезинфициент на влез и на излез од автобус и на влез во фабрика има дезинфициент за дезинфицирање на обувки и на дланки на луѓето. Од денеска имаат воведено и сонда за мерење на температура на самите луѓе и во производниот погон имаат направено распределување на поголемо растојание на самите вработени. Дрекстермајер е најголемиот работодавач и во нашава земја, меѓутоа го имаме како благодетелство во општина Кавадарци, сериозна германска компанија која што стварно на неколку наврати, еве, во овие денови доаѓаат, се грижат и сакаат да оваа работа се надмине што побрзо. Презимаат мерки и до сега ниту на една мерка која што е укажана од нас и од владата не се немаат спротивставено, него напротив ја презимаат во делот на интерес на граѓаните. Како работат јавните служби во општина Кавадарци? Јавните служби во општина Кавадарци работат со целосен капацитет. Нормално, оние луѓе кои што се хронично болни и препораките кои што ги добивме од влада да бидат слободни, се ослободени од работа. Со оглед на предучилишната и училишната институција образовни се ослободени комплетно од функционирање во делот на наставата. Инаку јавните институции во делот на општината и сите други работиме со фул капацитет, повеќе административен дел, меѓутоа и редовно примаме странки во делот на општина Кавадарци, оние што се најнеопходни и кои што можат да завршат работа на алтернативен начин, го упатуваме да тоа го сторат на тој начин. Инаку како општина вршиме редовна дезинфекција на самата зграда, на самите работни простори и на влезот на вработените. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.